на дилјада маски, принцези, супер-херои, ликови од цртаните филмови останати јунаци денеска шетаа по градските улици. Во Велес се одржа осмата традиционална манифестација Априлијада. Насмеани и задоволни детски лица на секаде е белегот на оваа манифестација, во која на 1 април најмногу уживаат младите. Со одредени маски го прослуваат денот 1 април. Навистина убава гледка, многу деца на едно место собрани се веселат, општина Велес со големо задоволство го помага сето ова. Организацијата е само еден дел од вкупното случување, сето друго го прават самите деца и нивните родители кои што ги прават овие прекрасни маски. И навистина е задоволство да се присуствува на еден ваков настан. На Априлијадата учество земаат учениците од прво до четврто одделение од сите основни училишта од градов и околината. Соработката на родителите и наставниците е нешто без која Априлијадата не може да се одржи. Значи е прифатено и од училиштата, и од наставниците, и од самите родители. Дури на некој начин се развива една позитивна конкуренција кој повеќе ќе ги поубави маски, ќе направи поубави костими. И сето оно што сега го гледате, навистина е резултат пред се на родителите и на наставниците. Сите заедно, заедно со дечињата, го прават тоа да биде навистина еден прекрасен настан. Априлијадата се одржа во Младинскиот парк, а маските на децата се прошетаа низ повеќе улици во Велес. Нов центар за услуги на граѓаните вети кандидатот за градоначалник на СДСМ Аце Коцевски. На тој начин граѓаните ќе добиваат услуги на едно место од институциите на локалната и централната власт, како што се лични карти, пасош, изводи од матична книга и слични документи. Коцевски најави и шалтер на македонски пошти во општинската зграда. Општинската администрација, која за жал сега не е таква каква што беше на времето, кога даваше најквалитетни, најефикасни и најефективни услуги за граѓаните, планирам повторно да биде меѓу најдобрите во Република Македонија и да обезбедува квалитетни услуги за граѓаните во рамките на надлежностите на локалната самоуправа. Планираме многу посилен ангажман во обезбедување на квалитетни услуги за бизнис заедницата, за да помогнеме и на тој начин бизнисмените побрзо да ги прескокнуваат административните бариери, за да можат полесно да отворат нови производни капацитети и да отворат нови работни места. Туристичко информативно биро ќе биде дел од општинската зграда со цел да се подобрат условите за зголемување на туристичките понуди за градот. Коцевски најави продолжување на проектот за енергетска ефикасност со замена на старите со нови ефикасни светилки. Спомнам неколку реченици за проектот за енергетска ефикасност на градинките и на основните и на средните училишта. Планираме реконструкција на топловодните системи, на фасадите, довршување на замената на старите прозорци и врати. На тој начин ќе се заштедат многу финансиски средства кои можат да се искористат за подобрување на квалитетот на одвивањето на воспитно-образовниот процес. Исто така планираме да ги дозамениме сите азбестцементни цевки на водоводната мрежа и сите кровни покривачи од азбестцементни табли на училишните објекти, затоа што тие се опасни за здравјето на децата и на вработените во училиштата. Коцевски информираше дека сите овие проекти ќе се финансираат со пари од предпристапните фондови на Европската Унија, буџетските пари и со помош на институциите од централната власт. Патролен тим составен од социјални работници денеска промовираше министерот за труд и социјала Спиро Ристовски во Велес. Тимот ќе има задача да им помага на најзагрозените категории на граѓани бездомниците. Поддршка и помош во делот на обезбедување на основни намирници, целосно функционирање во делот на обезбедување на медицинска поддршка, лекови и други здравствени и друга здравствена поддршка која што им е неопходна, меѓутоа и на голем број други категории на граѓани кои што на било каков начин се наоѓаат во социјален ризик. Во Центарот за социјални работи во Велес регистрирани се 6 бездомни лица кои континуирано добиваат помош од центарот. Побарале помош, ама сместување одбиваат. Значи, не сакаат да се делат. Ја наблюдуваме ситуацијата, помагаме и не сакаат сместување. И кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН Славчо Шадиев вети поддршка на патролниот тим во иднина со цел да им се помогне на овие луѓе.
Ова е пети поред патролен тим од социјални работници во државата. Проектот се спроведува во соработка со центрите за социјални работи, општинските организации на Црвен крст и локалната самоуправа. Во Велес ќе се гледа филм на големо платно. Пристигна новиот дигитален кинопроектор. Го обезбедија Министерството за култура и Македонскиот филмски фонд. Кинопроекциите ќе се прикажуваат во театарот. Проекторот денеска го промовираа Министерката за култура и кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН. Мислам дека ќе биде одлична можност за сите граѓани да со доделување на овој дигитален кинопроектор да можат да ги следат сите филмски остварувања и светски, и европски, домашната наша кинематографија. Во проект сме да направиме Велешки културен центар. Зградата, популарно наречена Синдикатот, во судска постапка ја доби Општина Велес. Значи, најавувам ревитализација на тој дел, значи Велешки културен центар ќе има, ќе почнеме со реконструкција, ќе направиме повеќе простори кои што ќе се одржуваат одредени активности. Министерката Канчевска Милевска денеска ја посети и спомен куќата на Касапови. Заедно со кандидатот за градоначалник најавија поддршка за манифестацијата Папрадишки мајстори. Двајцата се сретнаа и со уметниците од градот. Актуелната офанзива на ВМРО ДПМН со носење на владиниот врв во кампањата е само потврда за пораз на вториот изборен круг. Тие дури можат да ги разбодат и спомениците од Скопје 2014 и да ги донесат тука, но ниту тоа нема да измени вистината, велат од СДСМ. Дека нивниот кандидат нема со што да се пофали. Дека во изминатите 4 години не само што не работеше за граѓаните на Велес, туку им нанесе штета што се брои во милиони. Со неговиот подпис, хотелот во Горно Врановци, изграден од ваши пари, го подари на својот колега и ги прекрши законите во оваа држава. Очигледно, истото што се случува во Општина Центар, се случува и во Велес. Таму, стравот од победата на нашиот кандидат е всушност страв дека ќе се откријат сите криминали и неголемата кражба на народни пари во историјата на Македонија. Нашите противници стравуваат дека ако победиме ќе се разоткријат незаконските игри, матните сделки со тендерите и личното погатење, тврдат од СДСМ. Време е граѓаните на Велес и Македонија да ја дознаат вистината на која имаат уставно загарантирано право. Време е да се стави крај на криминалот, уцените и заканите. Можат да се прогласуваат за председатели на совет и заменици градоначалници колку што сакаат. Тоа е само потврда на стравот од пресудата на Велешани, кои искрено веруваме дека нема да дозволат повеќе било кој да ги замајува со нечесни игри. Од коалицијата Сојуз за еднината ги повикаа граѓаните на 7 април масовно да излезат на гласачките места и заедно со нив Велес повторно да го направат град на честа и достоинството. Збир на невистините информации, вака Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН го карактеризира пресот на СДСМ. Партијата објави документи за кои смета дека укажуваат за незаконско работење на кандидатот за градоначалник од СДСМ во неговиот предходен мандат. Ревизорот навел дека Обштина Велес, под раководство на Аце Коцевски, кој четврти пат се кандидира за градоначалник, не ги применува одредбите од Законот за јавните набавки и фаворизира одредени фирми. Реконструкција на гимназијата, основните училишта Свети Кирил и Методи, Благој Кирков и подрачните во Иванковци и Сујаклари. Ова во својата предизборна програма го ветува кандидатот за градоначалник на Велес од коалицијата за подобра Македонија Славчо Чадиев. Во доменот на образованието знаете дека посебен акцент како совет во минатиот мандат кога бев председател на советот ставивме на бројот на зголемување на стипендии за талентирани ученици и студенти. Тоа значи од 6 стипендии вкупно ние го подигнавме тој број на 16 стипендии. Освен сопствени пари, реконструкцијата на училиштата ќе финансира и Министерството за образование.
најави министерот Панче Кралев. Фактот што општината и поиднина ќе продолжи со доделување на стипендии е исто така многу важен факт, со тоа се покажува и се демонстрира дека поддршката за младите ќе продолжи. Чадиев го презентираше и планот за офицерскиот дом. Во иднина овој објект ќе биде резиденцијална градска куќа. Тука ќе биде сместено матичното одделение. Исто времено ќе симнеме оградата, кој што можете да видите тука, и ќе го хортикултурно и партнерно ќе уредиме, ќе направиме еден парк кој ќе биде во склоп со останатиот дел од театарот и ќе представува една целина која ќе биде пријатно катче за посетување од нашите сограѓани. Општината го превзема ракометниот клуб Борец, целосно ќе го финансира. Ова ќе биде една од првите задачи на Славчо Чадиев ако стане градоначалник. Целта е да се направи стабилна екипа која ќе игра значајна улога во домашниот спорт. Општина Велес ќе го преземе ракометниот клуб Борец и ќе се грижи за ракометниот клуб Борец во наредниот период. Тоа значи дека ќе се обидеме Велес повторно да има прволигаш, Велес да има стабилен прволигаш кој ќе континуирано раст. Проектот за нов борец денеска го слушна и еден од најдобрите ракометни тренери во светот Лино Червар. Тој смета дека вложувањето во младите е иднината на спортот. И ово данас за мене е велико изненадување. Ова за мене денеска е големо изненадување. Видов многу млади луѓе. Секогаш зборуваме дека најдобра инвестиција е во младите. Јас сум сигурен дека ќе има иднина во Велес за менаџерите. Најголем спортски тренинг е да изберат вистински луѓе за вистинска работа. Лино Червар денеска се сретна со ракометарите од градов. Вели дека го памети времето кога Борец беше прволигаш во бившата СФРЈ. Велес доби ново спортско игралиште. Кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН е Славчо Чадиев го промовираше кошаркарскиот теран во новиот дел на градот. Неколку места во градот карактеристични како оваа конфигурација, предвидуваме да има повеќе наменски игралишта, така да ние не чекавме да ги добиеме изборите, него почнавме со проектите исто во овој момент, денес како што може да видите. Може да видите како изгледа тоа во иднина со повеќе наменски игралишта кои ќе бидат плацирани на овој дел од градот, неколку игралишта. Чадиев ги представи и луѓето кои во следните 4 години ќе раководат со општинскиот совет. Председател ќе биде Александар Колев. Ова е тимот кој што во наредните 4 години максимално ќе се залага целосно посветено за реализација на сите проекти кои што ги ветивме пред Велес и Велешани во нашата програма. Координатор на советничката група ќе биде Петер Саздов, а доколку јас бидам избран за градоначалник, мој заменик ќе биде доктор Горан Јовиќ, изјави Чадиев. По ремито во минатото коло фудбалерите на Борец со победа се вратија на вистинската патека во дерби над Преварот на 19-тото коло од третата лига Јужен регион. Велешките фудбалери беа подобри од Вардар Неготино со 3:1. Гостите подобро ја отворија средбата, поведоа со 0:1 и со тој резултатот идоа на пауза. Но вториот дел целосно им припадна на домашните, со головите на Чоков, Арслан и Гунев направија целосен пресврт. Победата можеше да биде уште повисока ако фудбалерите на Борец ги искористија неколкуте 100% можности за гол. Од клубот ја истакнуваат добрата игра. Фудбалерите конечно заиграа како што знаат. Трите постигнати голови се најмногу во четирите пролетни средби на Борец. Во наредното 20-то коло тие гостуваат во Росоман кај истоимената екипа.